Слушате Дневникот на Сител. Во студиото со вас Славица Арсова. Добро вечер, благодарам што сте со нас. На почеток настаните на денот. Утре средба мицкоски таравари. Премиерот ќе го праша дали договорил тивка соработка со ДУИ за најмалку 5 општини. И Мицкоски и Филипче против заканите од Ахмети со блокади. Завршени се обидите за инженеринг на историјата. Државниот врв со порака од одбележувањето 122 години од смртта на Гоце Делчев. Жената убиена вчера во Скопје повеќе пати барала помош од полицијата, тврди нејзиниот адвокат. Сопругот уапсен во обид да избега од државата. Во петок почнува судењето за Васил Јованов. На неговиот татко ќе му се суди во одделна постапка. Имаат ли институциите во Македонија капацитет да се справат со високо профилирани случаи на корупција, но и пониско профилирани, но широко распространети? Дали случајот Кочани ќе не освести каква е довербата во судството и јавното обвинителство, но и антикорупцијската комисија? Во тема на денот ќе разговарам со Благое Пандовски, председател на Transparency International Македонија. Останете со нас, почнуваме со Дневникот. Мицкоски таравари утре ќе имаат средба на која ќе се разговара за идното учество во владата. Ден претходно премиерот јавно му порача дека ќе сака да слушне дали е точно дека има тајна коалиција со Ахмети за тивка соработка во најмалку 5 општини за локалните избори. Катерина Нешкова има детали. Неприфатливо е таравари да има соработка со Ахмети за локалните избори. Премиерот Мицкоски го предупреди лидерот на Алијанса на албанците пред утрешната средба. На состанокот ќе треба да се пресече дали таравари останува во владата или ќе замине во опозиција, откако најави самостоен настап на локалните избори, но и неговите доскорешни партнери Меджитика Сами Ибрахими ја формираа партијата Вреди без него. И на таа средба јасно сакам да слушнам став кој што и медиумите ќе го слушнат ставот, дали е точно дека има договор помеѓу партијата на господинот Арбен Таравари и Демократската унија за интеграција, дека во најмалку 5 или 6 општини, да не ги шпекулирам имињата, каде што тој ќе извади кандидати, Демократската унија за интеграција нема да извади своји кандидати за градоначалници, што прво значи себе понижување како политичка партија, а второ дека тивко ќе го поддржува. Тоа е за мене неприфатливо како председател на влада. Таравари за Сител негира некаков договор со Ахмети за меѓусебна, макар и тивка поддршка во одредени општини за локалните избори. Немаме никаков договор, кога ќе имаме јавно ќе кажеме, ни пиша лидерот на Алијанса. И Ахмети предвадена рече дека се уште нема договор за некаква распределба на општини со таравари, иако имал средби со него, но не исклучи дека тој нема да се случи. Напротив, Ахмети не криеше дека е задоволен од тоа што Алијанса повеќе не е дел од Вреди. Состојбата во владината коалиција ја следи опозицијската СДСМ. Не сум имал средба со таравари. Кога еден дел од владината коалиција практично се отцепува, тоа е знак дека владината коалиција е нестабилна. Но еве да почекаме да видиме како ќе се одвива. Тој процес има различни најави, има различни информации, следи очигледно е многу динамичен. До сега албанската владина коалиција Вреди броеше 14 пратеника. Од нив таравари располага со 5 мина. По формирањето на партијата Вреди, Касами веќе најави дека останатите 9 пратеници ќе формираат нова група со нов координатор во парламентот. И од ВМРО ДПМН и од Вреди велат мнозинството е стабилно и без Алијанса, па предвремени избори ќе нема, вели премиерот. Иако изборите се во октомври, кандидатите и на власта и на опозицијата ќе бидат познати за неколку недели од сега. Во вторник имаме извршен комитет на партијата, почнуваме да ја формираме структурата на Републичкиот изборен штаб. Јас неформално во пред кампања сум од почетокот на февруари месец со структурата на партијата во рамките на општинските комитети, повеќе од 30 на посети. Планирам до крајот на јуни сите да ги посетам. Очекувам веќе втора половина на мај месец 85 до 90% имињата да бидат познати. На Централниот одбор се донесе одлука и официјално да започнат постапките за кандидирање. Меѓутоа еден дел од кандидатите веќе се знаат, тоа се еден дел од сега актуелните градоначалници и тие имиња ќе ги соопштиме во текот на следната недела. А за другите Па мислам дека до крајот на јуни веќе ќе биде тој процес завршен.
Листа на кандидати се крои и во вреди. Веќе излегоа неофицијални информации дека министерот Limani е можен кандидат за Кичево, а за нов мандат остануваат како фаворити и Висар Ганиу во Чаир и Касами во Тетово. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Премиерот Мицкоски го советува лидерот на ДУИ Али Ахмети да не живее во минатото, туку да гледа во иднината. Ако е мудар, Ахмети вели ќе свати зошто е во опозиција. Оваа порака доаѓа по заканите од Ахмети дека ќе излезат на улица и нема да се вратат ако Бектеши биде обвинет за кочани или ако се допре законот за езиците. И лидерот на опозицијата вели правото на протест е загарантирано, но не треба да се злоупотребува за политички цели. Наместо да се заканува Ахмети да се врати во сегашноста и да почне да се ја реформира партијата. Премиерот не е загрижен од заканите на ДУИ за дестабилизација и политичка криза во пресрет на локалните избори. Гледаме во иднината, а не во минатото. За жал, господинот Ахмети изгледа се уште живее во минатото. Затоа што ако живее во сегашноста, ќе може да направи огромна материјална разлика помеѓу минатото и луѓето од минатото и сегашноста во која што тој е во опозиција, а околу него има многу милионери кои што на грбот на граѓаните во Македонија се збогатија. И тоа е основната причина зашто тој е во опозиција и мислам дека ако е мудар, како што се представува, ќе извлече поука и наместо да се заканува, ќе направи структурни реформи и програмски и кадровски во неговата партија и со нови ликови, со нова програма ќе излезе пред македонските граѓани да ја бара довербата. Имаат право да протестираат, но не и да дестабилизираат, порача и опозицијскиот лидер. Прво дозволете да кажам дека сметам дека правото на протест е уставно загарантирано право, меѓутоа апсолутно не сметам дека треба да се злоупотребува во политички цели. Ахмети оваа недела брифираше дел од медиумите дека ако Бектеши биде обвинет за пожарот во Кочани, ДУИ ќе излезе на улици и како што рече, враќање нема. Го повторил ставот дека ќе ги бойкотираат локалните избори ако се допрел законот за јазиците, пошто државата ќе влегла во политичка криза од која единствен излез ќе бидат предвремени избори. Александар Спасовски, Сител телевизија. На одбележувањето 122 години од смртта на македонскиот великан Гоце Делчев, државно-политичкиот врв излезе со порака. Имало обиди за фалсификување на историјата, но тоа е завршено. Гоце Делчев е македонец и тоа ќе ги научиме и идните генерации. Свечаност во црквата Свети Спас во Скопје без присуство на делегација од Бугарија оваа година. Обид за инженеринг за вистината за Делчев. Премиерот Мицкоски со силна порака дека идните генерации ќе слушаат само вистинската вистина за Гоце Делчев и дека жали што некои пробале да ја искриват колективната меморија на македонскиот народ за овој великан. Кога велам да го чува и да го негува, да ја пренесува вистината, онаа вистина каква што вистински се случувала, а не вистината која што за жал некои се обидуваат да ја искриват. И во колективната меморија на македонскиот народ во минатото имаше обид за инженеринг да таа вистина биде поинаква. За среќа, тоа е веќе минато, а наша обврска е вистинската вистина да ја пренесеме на нивните генерации за овој голем македонски титан Гоце Делчев. Јас го разбирам светот како поле за културен надпревар меѓу народите. Најпознатата мисла на Делчев денеска ја повтори опозицијскиот лидер Филипче, кој порача да се работи токму во оваа насока, а не младите да го сваќаат светот како поле за карта во еден правец. А Гоце Делчев кажал дека треба светот да се разбере како поле за културен надпревар на народите, треба да работиме во таа насока, а не младите да го сваќаат светот како поле за карта во еден правец. И на крајот го кажал дека Македонија е полето каде што ние треба да делуваме, треба сите заедно да сватиме дека само заеднички можеме да направиме тоа, да Македонија ја унапредуваме и надградуваме и со човечки капацитет и со вредност.
Со највисоки почести денеска беше оддадена почит на македонскиот великан во црквата Свети Спас, каде почиваат неговите останки. Председателката, премиерот, владина делегација, представници на политички партии, представници на дипломатскиот кор и функционери се поклонија на гробот на Делчев и положија свежо цвеќе. Одбележувањето на 122 годишнината од неговата смрт започна со панихида, одслужена од страна на поглаварот на Македонската православна црква, Охридска архиепископија господин Стефан, во сослужение на свештениците од Скопската епархија. Одбележувањето помина мирно и достоинствено под силно полициско обезбедување. Немаше представници на бугарска делегација. Габриела Лескова, Сител телевизија. Жената убиена вчера во Скопје повеќе пати барала помош од полицијата, тврди нејзиниот адвокат. Сопругот уапсен во обид да избега од државата. Во петок почнува судењето за Васил Јованов, на неговиот татко ќе му се суди во одделна постапка. Скопјанката која беше убиена вчера повеќе пати барала помош од полицијата и го пријавувала сопругот насилник, тврдат нејзините блиски и нејзиниот адвокат. Но се до вчера, кога тој го одзеде животот па се обиде да побегне преку преминот Табановца, тој не се нашол за трешетки. Убиството вчера го сторил пред очите на нивната 5-годишна ќерка. Се пресоблекол и со помош на пријател се упатил кон границата со Србија. Обвинителството бара притвор и за убиецот и за неговиот асистент при бегството. Тамара Дичовска известува и анализира кои се проблемите при гонењето на фемицидот во Македонија. Синоќа тука во општината Шутово Ризари маж ја усмрти сопствената сопруга, па потоа се даде во бегство, но беше фатен на граничниот премин Табановци. Уште една жена животот го загуби онаму каде што требаше да се чувствува најбезбедна во сопствениот дом. Семејното насилство станува една од најтешко препознатливите, но најразорни форми на насилство. Денеска беше погребана Рамајана, убиена со повеќе убоди од нож од страна на нејзиниот партнер. Злосторство што нејзините блиски го опишуваат како сцена од хорор филм. На трагедијата сведочило и едно од нејзините малолетни деца. Првиот осомничен вчера при вршење на семено насилство во домот во Шутово Ризари ја лишал од живот својата партнерка со која живел во вонбрачна заедница. Делото го извршил во присуство на 5-годишната ќерка. На жртвата и нанел повреди и убодни рани со нож во пределот на вратот и градниот кош, од кој таа починала на лице место. Стои во соопштението на обвинителството. Оружјето со кое било убиена Рамајана е пронајдено, заедно со крвавата облека што убиецот се обидел да ја сокрие. Доказите ќе бидат предмет на вештачење. Во обидот да побегне од земјава му помогнало и друго лице. Му дало нова облека и го превезло до Табановци, од каде што планирал бегство, но полицијата го спречила. Обвинителството сега бара притвор и за убиецот и за оној што му помогнал да избега. Насилникот е бил познат на полицијата, бидејќи ја типал и неговата претходна сопруга, сведочи Фатима Османовска. Убиената Рамајана повеќе пати го пријавувала во полиција, вели Османовска, но оттаму се заминувала само со утешни зборови од полициските службеници дека ќе се смири со сопругот, а системот кој требал да ја спаси потврлил. Во неколку наврати снимам јас лично јавено во полиција за да реагирам, меѓутоа ја бара жртвата сама да пријави и сведок сум последно дека во јануари пријавила заедно со нејзиниот татко. Значи нејзиниот татко, нејзиниот родител е сведок колку пати пријавила и може и да сведочи колку пати неуспешно пријавила, за жал пред полиција. Кој бил одговорот на полицијата во сите овие наврати? Дека ќе се смират. Секогаш одговорот на полицијата бил повторно или вие ќе се смирите. Тој одговор е неприфатлив. И адвокатот Срѓан Амет тврди дека убиената Рамајана континуирано го пријавувала нејзиниот партнер во полиција дека ја тепа. Континуирано нам и покажувала колку пати била повредувана и со слики колку пати она претходна самата пријавувала во полициска станица каде што живее. Но од страна на полициските службеници немаме конкретни никакви информации што било преземено. Не знам, за да не навлезам, препоставам дека информативен разговор е прибавен со насилникот, но немам информации што понатаму е направено. Со оглед на тоа што она заврши веќе трагично и е почината, препоставувам дека не се преземени соодветни мерки. Од МВР известија дека од починатата жена претходно нема пријава за семено насилство. Полуго време во јавноста се бараат измени на законот за семено насилство за државата по службена должност да го гони сторителот на семејното насилство, а не да биде по пријава на жртвата. Се бара и поголема ажурност од полицијата кога постапува по пријави за семено насилство. Откако фемицид беше воведено како посебно кривично дело во Македонија во 2023 година и се заострија казните, досега се изречени 2 доживотни казни затвор.
Во првиот случај осуден на доживотен затвор е Усеин Рашидов, кој со 40 убоди од нож ја уби Тангица Младиновска пред нејзиниот дом во Кучани во 2023 година. Таа претходно го пријавувала во полиција бидејќи се заканувал дека ќе објави компрометирачки фотографии и барал пари. Жртвата го пријавувала во полиција, но институциите не реагирале на време. Насилникот подоцна се самоуби во затворот. Втората доживотна присуда за фемицид ја доби Фадил Зенилов, кој лани на свиреп начин ја уби 29-годишната Емилија Пешева. Тамара Дичевска, Сител телевизија. Во петок ќе почне судењето за Васил Јованов, кој смртно ја пригази 22-годишната Фросина на пешачки премин во Скопје. Ќе одговара за тешки дела против безбедноста на луѓето. Во посебна постапка ќе му се суди и на неговиот татко, но за полесно кривично дело. Возачот кој на пешачки ја усмрти 22-годишната Фросина Кулакова седнува на обвинителна клупа. Во петок на 9 мај Васил Јованов влегува во судница. Според календарот на судење на Основниот кривичен суд закажани се 2 рочишта, а случајот ќе го води судијката Снежана Марковска. 20-годишниот Јованов ќе одговара за тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, за кој е запретена максимална затворска казна до 20 години. На крајот од јануари се случи кобната сообраќајка, додека 22-годишната неготинчанка нешто пред полноќ минувала на пешачки премини, вклучено зелено светло на семафорот на булеварот Партизански одреди. Во неа со автомобил Пежо удрил Јованов. Задуправувачот седел пијан со 0,80 промили алкохол во крвта. Без положен возачки испит, не застанал на црвено и се движел со брзина од 91 км на час. Со предниот лев дел од возилото кое го управувал удрил во телото на пешакот Фросина Кулакова, која поминувала на обележан пешачки премин и зелено светло за пешаци. Од силата на ударот оштетената се издигнала во воздух и удрила во семафор, поставен на разделното пешачко стојалиште, па се здобила со тешки телесни повреди од кои починала на лицеместо. Почетокот на судењето Јованов го чека во притвор. За случајот, но во друга постапка ќе му се суди и на неговиот татко. Зоран Јованов е обвинет за предизвикување општа опасност, бидејќи повеќе од 2 години му дозволувал на својот син да управува автомобил иако не поседувал возачка. Во тој период, младиот Јованов сторил 11 сообраќајни прекршоци. Не застанувал на пешачки, не почитувал семафори и возел под дејство на алкохол. Зоран Јаневски, Сител телевизија. На 300 велосипедисти, рекреативци и граѓани учествуваа на велосипедската тура по патеката на Оризот во чест и во спомен на трагично загинатите во клубот Пулс, што заеднички организираа нивните семејства и општината. Наместо протестен марш по градските улици, денес кочанчани во знак на поддршка и сплотеност со семејствата на починатите и повредените во трагедијата во дискотеката Пулс организираа велосипедско возење. Над 300 велосипедисти и спортисти, заедно со родителите на починатите, од централното градско подрачје се упатија кон селата Градовци, Мојанци и Долни Подлог, или по така наречената патека на Оризот, за во 12 часот и 5 минути пристигнат пред дискотеката на смртта, за да оддадат едноминутна почит. Почит кон трагично починатите, кон пријателите, семејствата, родителите, повредените. Сочувствуваме сите заедно и ја делиме болката која се прелеа во целото општество. Владее голема тага, вознемиреност, збунетост. Но исто така се воочува и чувствува огромна поддршка на маршовите за ангелите. Но неминовно е да се запрашаме дали треба да ни се случат трагедии за да си подадеме рака и да се сплотиме. На настанот уште еднаш беше потенцирано незадоволството од реакцијата на институциите на системот по трагедијата. На 4 мај 903 в борба загина Гоце Делчев. Животот го даде за Македонија, Македонија слободна да биде. А денес, на 4 мај 2025 година, Македонија е заробена држава. Заробена на авторитет, сконцентриран во еден центар на моќ, власта, без контрола и баланс, која ни го донесе 50-тиот ден од нашата болка, празнина, тежина. Родителите, роднините и пријателите на настраданите порачаа дека ќе продолжат со собери и протести и ќе бидат уште погласни во барањата правдата да излезе на виделина. За Сител, Трајан Ристовски.
Во тема на денот, како што најавив, разговарам со Благоје Пандовски, председател на Transparency International Македонија. Добро вечер и ви благодарам што сте вечерва со нас. Добро вечер. Темата околу борбата со корупцијата е секогаш актуелна, но ми се чини дека после трагедијата во Кучани граѓаните добија впечаток колку е длабок коренот и колку е широко распространета. Она што постојано и вие го нотирате во извештај Европската унија е дека корупцијата во борбата или во државата имаме ние добри законски решенија, меѓутоа имаме лоша имплементација, што видовме и со случајот на ДКСК како се покажа, значи една транспарентна постапка, строги критериуми за избор на кандидати, а сепак се доведовме во ситуација институцијата да остане обезглавена, односно да имаме сериозни сомневања за злоупотреби кај првата антикорупционерка. Како гледате најпрво на овој случај? Па видите вака сега, тоа е многу неблагодарно прашање во овој момент, меѓутоа доколку се земе улогата на ДКСК која има во системот за борба против корупција во државата, таа е една од 4 институции кои што се водечки во борбата против корупцијата заедно со судството, обвинителството и Државниот завод за ревизија, тогаш може да се предпостави ударот кој ова го има врз оваа институција, односно перцепцијата која јавноста ја добива после овој така наречен скандал што се случи бидејќи се уште во фаза на истрага. Значи, поради досегашното искуство кое македонските граѓани го имаат, за разочарувањето во многу институции кои што досега го доживеа скандали поврзани со судии на високи позиции, нели сега овој последен скандал кој што се случи, исто така и СЈО беше удар кој пред некој време се случи, не можеме да го заборавиме. Можеме да кажеме дека ваквите индиции со кои што се соочува председателката на Државната комисија за спречување корупција сериозно влијаат на реномето на оваа институција. Критериумите за избор се строги, кажавте и сама, постои комисија која ги прави интервју со овие кандидати, се бираат, ги бира собранието, меѓутоа позицијата која што овие нели членови имат може да престане само во определени ситуации, помеѓу другото и кога се осудени на казна затвор подолга од 6 месеци. Во овој случај имаме само истрага, од друга страна имаме реакција, односно немаме реакција на председателката која досега не излезе во јавност да даде некакво си мислење за она што се случува за овие. Беше само најава дека нема да даде оставка затоа што било од приватен карактер таа комуникација. Може ли, дали е тоа оправдано да се почека целиот процес да заврши или сепак треба да преку дистанцирање да се остави простор на една независна истрага и колку е загрозен интегритетот и на целото колективно тело или сметате дека тоа е сепак една индивидуална одговорност? Па да, таа колку што видовме во извештајот кој што, односно соопштението кој што постои на страницата на јавното обвинителство, таа е веќе одстранета од превземање на действија поврзани нели со овие наводи кои што се предмет на истрагата. Секако дека ова, повторно кажувам, влијае ке перцепцијата на луѓето, нарушен е угледот и кај таа дали би поднела оставка во овој момент или не, тоа е нејзина лична одлука, зависи од тоа колку таа е убедена дека она што и се става на товар не е вистина, колку е подготвена, да речеме на некој начин, да се жртвува за реномето на целата институција. Меѓутоа во овој момент само таа може да го даде овој одговор. Во вашите извештаи нотирате дека довербата на граѓаните е ниска кон поголем број на клучни институции во борбата со корупцијата, судството, судиите, јавното обвинителство, судскиот совет кој треба да врши контрола, избор, разрешување и така натаму. Ние имаме и во судскиот совет случај да имаме членови на кои што им беше спроведена интерпелација во собранието, необврзна, затоа што законот тоа не го предвидува, меѓутоа продолжуваат да обавуваат функцијата која што ја носат. Ни недостасува ли едно чувство, како што рековте и вие, една доблесност, дека во едни такви ситуации, особено кога имаме ниска доверба на јавноста во нашето работење, треба да се отстапи и да се почека состојбите да се променат? Па видете, како што кажавте, сама довербата во институциите е многу мала. Претежно, еве сега гледаме довербата во институциите кои што се борат против, кои што би требало да се борат против корупцијата, е уште помала поради сите овие скандали. Судскиот совет ја има клучната улога како коректор на судството, бидејќи знаеме дека според ингеренциите истиот може да ги казнува судиите, да поведува дисциплински постапки, да ги разреши и така натаму. До сега не видовме некоја нивна голема активност во овој дел, иако нели процентот на доверба во самото судство е многу мала.
Истата судбина има и јавното обвинителство. Тие покрај сите овие работи, поврзани би рекол и со интегритетот на делот од судиите, се соочуваат и со многу поголеми проблеми во делот на нивните капацитети, недостаток на судии, недостаток на јавни обвинители кои што дури наминуваат и троцифрени бројки се повеќе од 100. Имаме криза со како да го наречам, вработување на јавна администрација во судството, јавното обвинителство. Има многу мали плати таму, луѓето не се задоволни, имавме повеќе штрајкови во минатото кои не завршија со резултат, со покачување на тие плати. Значи, во овој момент ние се соочуваме со предизвици од секаков карактер, се соочуваме со интегритетот на тие луѓе, со ефикасноста, се соочуваме со недостаток на кадар и сето ова не дава во овој момент една надеж дека во брзо време овие институции ќе се оправат, односно ќе ја подобрат нивната борба против корупцијата. Во една таква ситуација ни се случи и трагедијата во Кучани и таа дојде малтене непосредно по најавите на владата дека е незадоволна од работата на државниот јавен обвинител и иницираше една постапка за негово разрешување, но се ретарираше од целата таа постапка поради приоритетноста на преземањето на истражни мерки во случајот Кучани. Како ги оценувате капацитетите на институциите да во целост расчистат со злоупотребите кои што довеле до една ваква трагедија? Така е, ќе се согласам, трагедијата во Кочани ги закопа секирите помеѓу извршната власт и обвинителот кои што беа заострени во периодот пред оваа трагедија. Се даде можност да обвинителството ја заврши својата работа. Јас колку што знам, па и во регионот од ДЕК навести дека тоа било доста ефективно постапување после трагедијата во Кочани. Имавме околу 60 осомничени во тој момент, дел од нив во притвор, дел со други мерки, што значи дека дали под притисок на јавноста, дали поради големината на оваа трагедија, обвинителството почна да ја врши својата работа. Меѓутоа истото како што кажавме претходно се соочува со намален број на ресурси. Тоа значи дека сите ресурси кои обвинителството ги има веќе се насочени во истрагата на оваа трагедија. Јас верувам дека оваа истрага, оваа цела постапка ќе се заврши во најкраток можен рок, дека ќе биде ефикасна, дека ќе биде ефективна, меѓутоа секако дека таа ќе се одрази на другите случаи кои што се водат во моментот, меѓу кои случаи за висока корупција, значи нема да помине без последици во делот на борбата против корупцијата. Оно што мислам дека е многу важно е дали извлековме некакви поуки, затоа што во случај злоупотребата која што била направена, барем според оно што го гледаме од текот на истрагата, и не изгледала толку крупна во тој момент кога била направена. Многу лиценци, многу дозволи, многу документи се издаваат и поминуваат така, веројатно среќата ги штити понатаму од некои потешки последици. Се разбудили свеста дека и најмалите прекршувања за обиколување на законот, барањето на врски, како што каже еден поранешен политичар, аналитичар, доќанчиња кои сите ги имаат, дека тоа може да доведе до сериозни трагедии. Ќе се разбудили вистинската перцепција кај граѓаните да предизвикаат промена во однесувањето. Знаете како, трагедијата во Кучани е еден сериозен показател за тоа што се случува во нашата држава. Таа трагедија зборува за системска корупција која трае повеќе од 30 години. Со измените на кривичниот законник, кои што многу пати сум ги споменувал досега, осакатување на дело злоупотреба на службена положба и увластување, истото ќе доведе до тоа да голем број од виновниците, кои што во минатото, еден подолг период во минатото, направиле действија во врска кои придонеле со оваа трагедија. Меѓутоа, оние кои веќе влегува во истрага, верувам дека на брз и ефективен начин ќе бидат процесуирани понатаму. Секако дека оваа трагедија зборува за корупцијата, како што кажав, која веќе поголем системска корупција која подолго време трае во Македонија, и дека кај граѓаните можеби оваа трагедија ќе предизвика две работи. Прво, тие ќе станат свесни за погибието кое системската корупција го носи во државата, а втора работа, можеби ќе ја подобрат својата перцепција ако ова заврши многу брзо, ефективно, ефикасно, доколку виновниците кои што не ги гледаме, а кои што придонеле за ова ќе завршат каде што треба да завршат, одnosno ќе бидат осудени.
Веројатно овој случај значително ќе придонесе во мерењата кои до година ќе ги објавувате за перцепцијата за корупцијата во зависност од тоа дали ќе се расчисти и ќе се дојде до вистинските одговорни или нема да се успее докрај да се расчисти. Тој случај има и опачина и предна страна. Знаете, предната страна е грда. Таа зборува за системската корупција која довела до ова. Меѓутоа опачината, другата страна на паричката, секако од овој момент не може да претпоставиме, меѓутоа доколку се биде брзо и ефикасно решено во овој дел, зборуваме за обвинителството и судството, тогаш да, на еден начин би придонело за зголемување на тие оценки. Се менува ли нешто, еве вака една генерална ваша оценка во делот на борбата со корупцијата, затоа што гледаме дека сепак има една засилена потреба и кај институциите, зборувам тука Министерството за внатрешни работи, меѓутоа дури и кај јавното обвинителство во изминатиот период, да реферира за преземени мерки, преземени истраги. Имавме некои навистина големи случаи. Еве дали е тоа случајот адитив, мазутот кој загадувал и така, значи големи случаи какви што не сме виделе одамна. Да, може би се менува нешто во дел на транспарентноста на овие институции. Но дали се менува суштински, повторно ќе кажам, институциите кај нас, оние кои што се челни, се соочуваат со голем број на проблеми. Го кажавме, недостатокот на кадар, недостатокот на средства. Како очекуваме едно обвинителство и едно судство да се борат против корупцијата кога немаат ресурси за тоа? Значи, се додека не се пополнат овие редови, знаеме, согласно законските решенија во моментот се пополнуваат од Академијата за суди и јавни обвинители. Академијата за суди и јавни обвинители од друга страна не го оправда досега своето постоење. Сведоци сме на голем број на скандали кои што исто те окружуваат и сведоци сме дека таа не може да го пополни овој број во брзо време. Кој што кажав, еве, според некои наши мерења пред година дена беа околу 160 помалку суди од оно колку што треба за да функционира и голем број на суди кои што треба да одат во пензија. Тоа значи дека овој број може да се зголеми уште повеќе. Дали Академијата за суди и јавни обвинители е способна да во брзо време ги пополни овие празнини? Значи, се додека немаме екипирани, додека немаме институции полни со луѓе со интегритет, ние не можеме да зборуваме за поместување во борбата против корупцијата. Колку и за тоа да постои една согласност во пошироката јавност. Господин Пандовски, благодарам за оваа анализа во Дневникот. Ви благодарам и на вас. Минатиот месец царината наплатила 13 милиони евра повеќе од колку истиот месец лани. Од царина велат дека зголемените контроли даваат резултат. Над 190 милиони евра наплатила царината во април, споредбено со истиот месец лани. Во државната каса се слеани речиси 13 милиони евра повеќе. Зголемени приходи се забележани од данок на моторни возила, царина, акцизи. Вкупно од почетокот на годинава, за 4 месеци се наплатени 670 милиони евра, што е за 26 милиони повеќе од лани истиот период. Овие средства значат повеќе инвестиции за капитални проекти, за училишта, градинки, болници, патишта, повисоки плати и пензии, за поконкурентна економија, вели првиот човек на Царинската управа Бобан Николовски. Премиерот Мицкоски очекува наплатата да биде уште поголема. Во услови на пониски цени на нафтата и нафтените деривати, сепак зголемена е наплатата. Очекувам во периодот уште повеќе да се зголемува, што ќе каже дека во минатото голем дел од тие средства завршувале во приватни джебови, а денеска завршуваат во буџетот и преку проекти од буџетот се враќаат назад кај граѓаните. Мицкоски најави нова инвестиција со над 200 вработени. Почетокот, како што рече, се очекува за 1 до 2 недели. Минатата година ја завршивме со историски рекорд кога станува збор за странските инвестиции, 1.255 милиони евра. Само во последниот квартал е повеќе од 400 милиони евра. Како ќе биде оваа година, ги чекаме податоците од првиот квартал. Се надевам дека таа ќе биде исто така подеднакво успешна. Можам да најавам дека за недела 2 од денеска почнуваме со нова инвестиција од неколку десетици милиони евра со повеќе од 200 вработени кои што ќе учествува значително во бруто домашниот производ на Македонија како држава. Во меѓувреме јавниот долг се спушти на најниско ниво во последните 5 години, во првиот квартал од годинава. Долгот се намалил за 4,7 поени на 57,7% од БДП. Мартин Арсов, Сител телевизија.
Контролите на Агенцијата за храна и ветеринарство спречиле 300 кг небезбедно месо да се најде на скарите за 1 мај. Контролите биле правени на 30 април, а казнати биле 14 месарници. Недоволна хигиена, продавање на небезбедно месо, вработени без задолжителни санитарни прегледи. Ваква состојба затекнале инспектори од Агенцијата за храна и ветеринарство при контроли на месарници. Од 73 воредни надзори низ државата ден пред да почне продолжениот празничен викенд. Дури кај 14 од нив биле констатирани пропусти. 3 од месарниците продавале небезбедна храна, а 7 не одржувале доволна хигиена. Неправилности во поглед на означувањето на производите утврдени се кај 3 месарници, а исто толку број утврдено е дека не биле регистрирани како оператори со храна во Агенцијата за храна и ветеринарство. За утврдените недоследности, нехигиена, наталожени масноти во месарниците, неводење на записи, несоодветно одржување на опремата, оштетени зидни и подни површини, немање собствен план за анализа на храна, незавршен курс по хигиена за храна од страна на вработените лица во месарниците, односно непоседување на сертификати за оваа законска обврска, издадени се 23 решенија за отстранување на утврдени недоследности. Освен решенија, 14 месарници добиле и казни во вкупна вредност од 8350 евра. А за гарантирање на безбедноста на храната што ја консумираат граѓаните. Од АХВ вела дека вакви контроли ќе има и во следниот период. Како Агенција за храна и ветеринарство водиме сметка да го држиме темпото кое што го навметнавме до сега, а тоа се однесува на спроведување на вонредни засилени контроли покрај редовните и тоа кај сите оператори со храна без исклучок. Во вонредната акција низ месарниците биле уништени 323 килограми небезбедна храна. Сања Димитровска, Сител телевизија. Тешка сообраќајна несреќа во Хрватска со 2 загинати и 31 повреден. Гледаме детали во вестите од регионот и светот. 2 лица